и председателот на Република Македонија и неговиот кабинет биле прислушкувани. Ова го потврди лично председателот Ѓорги Иванов во синоќешното интервју на Топ тема на Телма. Рече дека и тој како сите граѓани и функционери кои се прислушувани се чувствува нелагодно кога знае дека личните и професионални комуникации се прислушувани може да бидат злоупотребени. Исто ја го чувствувам. И затоа што и јас и мојот кабинет биле слушани. Но сега се отвара прашањето кој тоа дал налог, кој сето тоа го организирал и за чии потреби. Иванов не кажа од каде му се информациите дека е прислушкуван и дали е запознаен со содржината. Според него треба да се остави судот да го каже последниот збор. Во обвинителството постои истрага, има судски случај и ќе веруваме на одлука донесена врз факти и аргументи, а не врз спекулации, рече Иванов. Од Социјалдемократскиот сојуз на прашањето на Телма дали во материјалите во досието вистината за Македонија има прислушувани разговори на председателот на државата велат. Имаме телефонски разговори во кои го има и председателот Иванов. Дали тој лично е прислушкуван, односно дали тој бил предмет на прислушкување, треба да одговорат и стражните органи, кои според оставените материјали треба да кажат дали во колка фобем некој бил прислушкуван. Сите материјали во кои има индиции дека носителите на јавни функции сториле криминални кривични дела, ќе бидат објавени. На почетоците од објавувањето на прислушкуваните разговори на 9 февруари, на новинарско прашање, председателот на СДСМ, прашан дали е прислушкуван и председателот Иванов, даде ваков одговор. Ако внимателно ме следевте, сите обшествено важни личности, освен Никола Груевски и Сашо Мјалко, а ако тој за вас не е доволно влијателна обшествена личност, не знам. Сите се мета на власт. Телма го контактираше јавното обвинителство со прашање дали по вчерашната изјава на председателот ќе поведе истрага дали кабинетот на Иванов бил прислушуван. Од обвинителството со одговор дека во однос на изнесените наводи ќе постапи во рамки на своите надлежности согласно член 272 од Законот за кривична постапка, според кој може да се поведе постапка и под допрен глас.